Република Македонија е оштетен и за дополнителни 1 милион денари врз основа на примање плата на 4 службеници за известен период, секој од нив поединечно. Истите не доаѓале на работа и не извршувале работни задачи, согласно дадените работни места, а редовно примале плата. Првото лице е вработен во Централната служба на АВРМ на работно место, раководител на Одделение за обуки и развој на човечки ресурси. На ова работно место лицето е превземено од Центарот за вработување на пробиштип на ден 5. ноември 2015 година. Но истото, се до крајот на јуни оваа година, не доаѓа на работа, а примало плата. Второто лице било вработено во Центарот за вработување на град Скопје од 1.2.2016 година до 27.2016 година. Од 21.7.2016 било превземено во Централната служба на агенцијата. Се до 25.9.2016 година, кога му престанува работниот однос заради вработување во АДЛ-ем. И ова лице воопшто не доаѓало на работа во горе наведениот период, а редовно земало плата. Останатите две лица се вработени на определено работно време од 18. октомври 2016 година во Центарот за вработување на град Скопје. Но и тие не доаѓале на работа, а редовно примале плата. И првпат се евидентирале на работно место во септември оваа година. Сакам да информирам јавноста дека во тек се законски постапки за утврдување на вина и одговорност. Како за лицата кои биле вработени и земале плата, а не доаѓале на работа, така и за нивните непосредни раководни лица. И тоа, раководителката на Центарот за вработување на Скопје, раководителот на Одделението за обуки и развој на човечки ресурси, кој впрочем и самото не доаѓало на работа, а примало плата. Раководителот на секторот за обуки и развој на човечки ресурси, како и поранешниот директор на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Во согласност со позитивните законски прописи, од овие лица ќе биде побарано да ја надоместат и материјалната штета, настаната поради ваквото незаконито постапување и однесување од нивна страна. Благовремено, пред надлежното јавно обвинителство ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави за овие лица. Благодарам. Дали има прашања? Раководителката на поранешната раководителка на Центарот за вработување на град Скопје во моментов е суспендирана од работното место, но истата користи и боледување. Значи, во постапка треба да се заврши дисциплинската постапка, со завршување на дисциплинската постапка, завршување на ревизорската постапка, благовремено ќе биде поднесена и кривичната пријава. Ние би сакале да ги запазиме законските процедури и законските рокови, но јас верувам дека во најскоро време ќе биде поднесена и кривичната пријава. Да, дисциплинската постапка во моментов не е затворена, односно е прекината, поради тоа што истата е на боледување, додека е на боледување не може да се води дисциплинска постапка согласно законските прописи. Доколку се врати од боледување, правната служба и јас ќе процениме дали има услови за продолжување или пак најверојатно ќе почекаме да завршат изборите, како би постапувале согласно законот, за да не излезе дека вршиме притисок. Меѓутоа, се со оглед на тоа што истата е суспендирана од работно место, повеќе не може да нанесува штета ниту на имотот, ниту на буџетот на Агенцијата за вработување. Рекувте дека вие четворица службеници треба да надоместат материјалната штета. Што значи тоа, платите за гидрата? Да. Покрај другото, предпоставувам, во моментов се врши ревизија. Во текот на оваа недела ќе имаме предходен ревизорски извештај.
кој што ќе ја утврди висината, точниот износ на средствата кои што ќе треба да се вратат, ќе се поведе и соодветна постапка, која и колкава ќе биде нивната вина и одговорност. Не би сакала, значи, однапред да наговестам што и како ќе се случува, меѓутоа службата, односно службите на Агенцијата за вработување, ќе постапуваат исклучиво согласно законот и законските прописи. Може да вакава, вие ги кажете да тумите, меѓутоа вака генерално од до година, неколку минути, колкава периода за овие што не доаѓа на. Значи, две лица од 10-ти месец 2016-та се јавуваат на работно место во септември оваа година. Едно лице е од 1.2.2016 година, па се до 25.9.2016 година. Тоа е лицето што подоцна е превземено, односно вработено во АДЛМ. И едно лице од 5.11.2015 година до 36-ти оваа година. Добро, ја ќе прашам, дали ќе имаме ниво репозитално одел? Како функционира одел да репозитално? Зошто не доаѓаме на работа? Во тек е постапка за да се утврди зошто не доаѓале на работа, најверојатно тие знаат. Има секакви информации. Одделението за ревизија во моментов прибира податоци, се земаат изјави од вработени од Агенцијата за вработување, ќе се утврди точно за најкраток временски период. Не, воопшто. Всушност ова се е во организација со претходното раководство, со нивна согласност, со нивно одобрение, со нивно аминување. Затоа и одговорност треба се подбара и од нивното раководство, односно од нивните предпоставени. Значи, тука се инволвирани раководителката на Центарот за вработување, раководителот на Одделението за човечки ресурси, кој всушност и самото не доаѓало на работа, раководителот на Секторот за човечки ресурси и се разбира директорот поранешен на Агенцијата за вработување. Покрај тоа што треба одговорност да сносат и ке сносат и самите лица кои што земале плата, а не доаѓале на работа.